Почитувани граѓани на Општина Босилово, на крајот сме на ова 2013 година. Јас се надевам дека ова година за повеќето од вас беше успешна на личен и на професионален план. За Општина Босилово ова беше една од најуспешните години од нејзиното формирање до денес. Изреализиравме многу проекти од областта на инфраструктурата, од областта на спортот, на културата и од областта на другите надлежности кои Обштината ги има. Јас се надевам дека и наредната 2014 година ќе продолжиме со ист интензитет и со исто темпо. Би сакал на сите вас да ви посакам да си ги поминете добро престојните новогодишни и божични празници и да ви посакам најпрво здравје и среќа во наредната 2014 година на вас и на вашите семејства. И таа година на сите заедно да ни биде поплодна и поберикетна.